Со стекнатите вештини граѓаните се враќаат на пазарот на труд, затоа од министерството продолжуваат со оперативни планови за вработување во 2022 година. Министерката за труд и социјална политика Јованка Тренчовска вели дека годинава имаат и рекорден буџет. Реализацијата на оперативниот план за вработување за 2021 година покажа дека најголем интерес постои кај мерката обука за развој на дигитални вештини, во која што во 2021 година беа вклучени 400 невработени лица, како и мерката за самовработување, која што има реализација од 100%. И во новиот оперативен план за 2022 година продолжуваме со креирање на активни политики и програми за вработување, бидејќи искуството покажа дека младите со стекнатите вештини преку овие програми и мерки за вработување всушност се враќаат на пазарот на трудот многу поконкурентни. Следејќи ги веќе стекнатите искуства со реализацијата на новиот оперативен план за 2022 година, одвоивме рекорден буџет од 1 милиарда 730 милиарди милиони денари, односно 28 милиони евра, што значи повеќе за 200 милиони денари одвоивме во буџетот за новиот оперативен план за 2022, за разлика од оперативниот план од изминатата година, кој што изнесуваше 1,5 милиарди денари. Според најновите податоци на Агенцијата за вработување во општините на Југоистокот, најмногу невработени има во Струмица 3594 лица, во Радовиш 2143, пошто следува Василево со 1099 невработени граѓани. Најмалку евидентирани невработени има во Дојран, Конче и во Ново село. Заклучно со 31 декември 2021 година, најголемиот процент невработени се на возраст од 55 до 59 години. Во однос на степенот на образование, најголемиот процент невработени лица се без или со основно образование.